Каменичка река се уште тече матна од јеловината која се изли од јеловиштето на рудникот Саса, носеки ги во езерото Калиманци остатоците од тешките и опасни метали. Практично инаку беспрекорно чистата вода на оваа река, сега ги пере наталожените слоеви од јеловината, процес кој ќе трае со недели, можеби и месеци. Веројатно потребни се обилни врнежи од дошти на дојдена река за поцинкуваното корито да се измие или да се прекрие со слој од земјен талог, па состојбата колку толку да се санира. Телевизија Кочани денове преку електронска пошта се обиде да добие одговор од стручни лица во рудникот за тоа какви елементи и метали содржи во себе еловината и колку истите се опасни по животната средина, особено дали загадувањето на Каменичка река преку акумулацијата Калиманци и потоа Брегалница може да стигне до површинските и подземните води во општина Кочани, особено во насока на евентуално загадување на околината на бунарскиот систем кај Грдовци и покри првичните ветувања дека ќе ни се овозможи разговор неколку дена подоцна молку до рудникот Саса. Во делот на поморот на риби во десниот магистрален канал и објавените снимки на социјалните мрежи, телевизија Кочани врз основа на свои истражувања дојде до сознание дека истиот не е последица од отровните материја од јаловината. Прво, брзо се затворени спустите на вода од Калиманци, па и да имало токсични субстанции, тие не може да стигнат подалеку од Вештачкото езеро. Второ, ако имало помор на риби, тоа прво ќе се случило во самото езеро. Единствено логично објаснување за поморот во каналот и спуштањето на водата од зафатот кај Истибање. Единственото логично објаснување за поморот во каналот е испуштањето на водата од зафатот кај Истибање, поради што во длабоките води на Брегалница се удавило дете од селото. Притоа, дел од рибите останале на суво и се случил помора подоцна кога испустот повторно е затворен, угинатите риби водата ги однела по каналите. Инаку неофицијално да знаеме дека загадувањето на Каменичка река се мери секојдневно, но официјални податоци и информации за јавноста за сега се уште не се објавени.